Почитувани граѓани, дали воопшто имате видено ваква портокалова театарска сала? Од кога добро познатите зелени фотели, искинати зелени фотели, станаа портокалови во театарската сала? Од кога оваа фотографија е доказ дека ДПМН многу се потрошила за да донира за струмичките љубители на културата? И од кога владата на ДПМН е донатор? Ве молиме, внимавајте. Државата донира на државна институција. Господине Пишев, да не случајно ја имате помешено со некоја скопска сала. Ако така мислите да ја продолжите изборната кампања, и малите деца нема да ви веруваат. Оти и тие знаат што е ново, а што старо. Вистината е сосема друга. На месечен чист приход, кирија од 2000 евра, 40% од столиците се неупотребливи. Светлосниот парк е сведен на 10 стари рефлектори од 80-тите. Во иста состојба се наоѓа и озвучувањето. За работните простории и да не зборуваме. 25 години се нема сменето ниту боја на ѕидовите, ниту било што во одделот на интериерот. Со еден збор се распаѓа се. Беше направена и реконструкција на кровот. Бедна работа. Кого лажете? Господине Пишев, кровот е решето. Па постојано ги гледаме кофите и легените кои се редовен декор од секоја изложба или било каква културна манифестација. На толку ли ниско паднавте? За среќа, Струмица знае. Има очи. Гледа и памти. Ама и не заборава. Колку за подсетување, господа од ДПМН, господине Пишев. Струмица не е зелена ливада за да се прави бизнис од неа. Топло ви порачуваме. Оставете ја Струмица, а зелената ливада од се срце ви оставаме вас. Ви благодарам.